Дури и целосно да се реализира 20-годишната национална развојна стратегија, Македонија повторно ќе биде под европскиот просек. Проценките се дека ќе имаме раст од 4,6%, брифираа од владата. Предизвиците со кои се соочуваат во спроведувањето на стратегијата се диспаритет меѓу урбаните и руралните општини, недоволен придонес на општините, нагласен тренд на миграции, недоволни финансиски средства, неопходност од дигитализација на општините, систем на мапирање на ризиците, корупција, недостиг од работна сила, потребна патна и железничка инфраструктура, тренд на деградација на водните тела, ниска јавна свест за загадувањето на животната средина. Во правосудството, нарушена доверба, недостиг од кадар, недоволна дигитализација и транспарентност. За една година од изгласувањето во Собранието, Работниот комитет одржал 11 состаноци и донесени се 46 заклучоци со конкретни мерки. Секоја стратегија на министерствата мора да се усогласи со оваа. Комитетот се состои од 40 члена, експерти од сите области: безбедност во сообраќајот, внатрешна безбедносна политика, владеење на правото, дигитализација, енергетика и слично. Од коморите декларативно биле заинтересирани да дадат придонес, но ретко доаѓаат на состаноци. Меѓу проектите се инвестициска мапа со која се дефинирани шест сектори најпогодни за инвестирање: дигитализација на платните налози од судскиот систем, е-апостол, парамедици, неформално образование, поголемо вклучување на вештачката интелигенција, чие функционирање сега е ограничено поради недоволниот фонд на македонски зборови и фрази во дигитална форма.